Средното општинско училиште „Свети Кирил и Методиј“ од Неготино денеска прослави 20 години од првата француска билингвална паралелка во ова училиште. Всушност, тоа беше и прва билингвална паралелка во Република Македонија. Во посета на училиштето беше и неговата екселенција амбасадорот на Република Франција Кристијан Тимоние, кој што на директорката на училиштето и го врачи брендот Label France Éducation како второ училиште во Република Македонија што го добива овој бренд. Исто така на учениците кои што го посетуваа курсот DELF B1, денеска им беа врачени сертификати. Пред на собраните во фоајето на Средното општинско училиште „Свети Кирил и Методиј“ свое обраќање имаше и директорката на ова училиште. Нашето училиште е дел од проектот на билингвалните паралелки во Република Македонија, што започна да се реализира во далечната 1997 година, како дел од првата генерација на француски билингвални паралелки во Република Македонија. Оваа година одбележуваме 20 години од нејзиното постоење. Билингвалната паралелка им нуди големи можности на учениците стекнување на продлабочени знаења од францускиот јазик и француска култура, благодарение на поддршката што ни ја дава Француската амбасада и Францускиот институт во Скопје. Можеме да се пофалиме дека интересот на учениците од нашата општина се зголемува за изучување на францускиот јазик. Учениците континуирано учествуваат на натпреварите кои го промовираат наученото, како што се „Кажи ми 10 збора“, франкофонски театар, француска шансона и Олимпијадата на француски јазик. И горди сме што може да се пофалиме дека освојуваат први, втори и трети места на државно и меѓународно ниво. Проектот на билингвалните паралелки нуди многу можности за учениците и професорите. Учениците од билингвалните паралелки, со поддршка на Францускиот институт во Скопје, континуирано се запознаваат со можностите за студирање на француските универзитети. 19% од запишаните ученици од билингвалните паралелки во нашето училиште го продолжуваат своето образование на реномирани универзитети во Република Франција. Во оваа прилика искажувам благодарност до Францускиот институт што ни овозможи во месец април нашето училиште да биде посетено од страна на господин Седрик Вилани, светскиот познат француски математичар, добитник на Филсовиот медал, кој имаше интерактивно предавање на тема „Уметноста и математиката“ за учениците, професорите и родителите од општина Неготино. Горди сме што СОУ „Свети Кирил и Методиј“ Неготино е второ училиште во Република Македонија кое се стекна со брендот Label France Éducation. Овој бренд е познат во светот по својата препознатливост и оригиналност. Се работи за бренд кој што го вреднува знаењето по француски јазик во француските билингвални училишта и се доделува на докажани образовни институции. Нашата амбиција е овој проект на билингвалните паралелки да продолжи успешно да се реализира.